Индексите на цените на мало и индексите на трошоците за живот бележат пораст. Во споредба со август ланската година и истиот месец годинава, цените на мало пораснале за 1,3%, а цените на трошоците за живот 2,8%. Според податоците на Државниот завод за статистика, порастот на индексите за трошоците на живот е резултат на повисоките индекси на производите од жито за 2%, преработките од млеко за 1,4%, свежото и кисело млеко за 0,9%, јајцата за 8%, преработките од риба и мастите за 5%, преработките од зеленчук и алкохолните пијалаци за 4%. Исто така забележан е пораст и кај авионскиот превоз на патници за 19,5%, нафтените деривати за 2,6%, техничките горива и гасот за домаќинствата за 1,4%, средствата за хигиена за 0,5% и облеката и мебелот за 2%. Намалување на индексот на трошоците на живот во август годинава, во споредба со претходниот месец, е забележано кај овошјето за 2,1% и зеленчукот за 0,8%. Исто така, намалување е забележано и кај централното греење за домаќинствата за 2,9%, 8% за обувките и електричните апарати за домаќинства за 2%.